Почитувани, Прилеп никогаш немал подобри услови за спортување. Вака прозвучи последната навреда која ДПМНЕ без ни најмалку страв минатата среда ја упати на сметка на спортските работници и спортските љубители во некогаш најспортскиот град во Република Македонија. Градоначалнико Ристески, доколку е тоа така, должите неколку одговори пред прилепската јавност. Каде и во кои спортски објекти? Во вашите седум виртуелни спортски сали? Или пак во некогашната гордост на градот, спортската сала Македонија? Дали, господине Ристески, ја знаете фактичката состојба на овој спортски објект? Зошто вие и премиерот Груевски ја оставивте на милост и немилост спортската сала Македонија, најголемиот затворен спортски објект во Прилеп со капацитет од над 4000 седишта? Градоначалниче Ристески, должите одговор пред Прилепчани. Ако толку се грижите за спортот, зошто одбивате да ја преземете под ваша надлежност спортската сала Македонија? Состојбата во која моментално се наоѓа некогашната спортска убавица е повеќе од катастрофална. При секој дожд прокиснува и протекува кровот. Видливоста во салата е минимална, затоа што осветлувањето се врши со агрегат, а соблекувалните и санитарните чворови се надвор од функција. Овој значаен и капитален спортски објект е оставен без технички прием за сигурност и безбедност. Токму тоа е причината што во него не се одржуваат првенствени и турнир натпревари. Почитувани сограѓани, за жал времето од 8 години централна и локална власт на ДПМНЕ ќе остане запамтен како најтемниот период во спортот во Прилеп, период кога за прв пат Прилепчани останаа без суперлигашки натпревари. Ви благодарам.